Председателот на државата Стево Пендаровски се очекува утре да му го додели мандатот за состав на новиот владен кабинет на новиот председател на СДСМ и мандатар Димитар Ковачевски. Очекувањата на председателот на собранието Тала Џафери се дека предлогот за новата влада и програма да ги добие на 10 или 11 јануари, а да биде изгласана до полнок на 16 јануари. Утре би требало да биде денот да за додела на мандат на новиот мандатар кој веќе е определен. Тоа е председателот на СДСМ. Очекувам сега некаде 10-11 да добивам предлог состав на влада и програма и врз основа на консултации со пратеничките групи кои што се во собранието да се определи датум за одржување седница. Најверојатно тоа ќе биде 15-16 јануари, под услов, викам, ако се добие 10-11, ако се добие предлогот, 15-16 да се одржи дебата два дена, вториот ден на 16 пред 24 часа да се изгласа нова влада која на 17 савале би преземала функциите во министерството. Во однос на барањето на ВМРО-ДПМН за одржување седница за пратенички прашања во четврток на 30 декември, што го доставија до собранието вчера, Џафери рече дека тоа е беспредметно. На тоа прашање одговори уште на 23-ти. Владата е во оставка и нелогично е да има пратенички прашања, рече Џафери. Барањето е беспредметно и мислам дека истото ќе биде вратено со ово образложение, затоа што, како што кажавме, впрочем, владата е во оставка и мандатот на владините представници е престанат. Јас разбирам сега од аспект на надлежност или може би од аспект на пиар е направено барањето, значи тоа е дојдено до кај мене. Но соодветно ќе биде одговорено. Џафери на денешната годишна изјава за работата оцени дека законодавниот дом ја потврдил својата ефективност и продуктивност и покрај ограничувачките услови поради COVID-19. Од вкупно 59 пленарни седници, 39 се завршени. Во 2021 година донесени се вкупно 209 закони, од кои по редовна постапка се 111, а по скратена постапка се донесени 79 закони.